Анкетата беше спроведувана во периодот од 1 до 21 март на репрезентативен примерок од 1043 испитаници. Доколку во недела се одржи референдум, дали би гласале за влез на Република Македонија во ЕУ, гледаме дека има нагорна линија. Дури ако споредиме, значи, ова е направено на почетокот на март, тоа беше направено на почетокот на ноември минатата година, што е околу 4 месеца разлика. Само можеме да видиме дека има над 2% зголемување и после долго време ја стигнавме границата од 70% кои што би гласале за влез на Македонија во Европската Унија, што укажува на фактот, нели, дека се зголемува поддршката за влез на Европската Унија и дека луѓето, еве, ќе видиме и во наредното прашање, имаат оптимизам дека Македонија може многу во брз период да влезе. Ние и тој минатиот пат го напоменавме, можеме да видиме дека 32, скоро 33% од граѓаните смета дека Македонија ќе влезе во Европската Унија во наредните 5 години. Доколку го собереме процентот со се тој што е од 5 до 10 години, значи, ако дојде од 0 до 10 години, ќе видиме дека процентот е над 50% дека Македонија ќе влезе во Европската Унија во наредните 10 години. Го спомнавме тоа во поглед на овие 5 години, наистина скоро е невозможно да очекуваме дека Македонија може да влезе во Европската Унија во наредните 5 години, колку и да во периодот ги спроведеме сите реформи навремено, колку и да ги решиме сите проблеми со кои што сме се соочувале претходно, целиот процес на влегување, на отварање поглавја, на затварање подоцна на тие поглавја е малку подолг од тие години, така да со сигурност можеме да речеме дека тоа нема да се исполни, но е важно што голем дел од граѓаните се оптимисти по ова прашање. Односите со Бугарија, тука отворивме две прашања и е интересно да споредиме во поглед на одговорите од ноември минатата година. И во ноември и сега ги прашавме како би го оцениле договор за добрососедство со Бугарија. Ќе видиме дека процентот се зголемува. Доколку во ноември имало 42% кои што сметале дека позитивно го оцениле договорот со Бугарија, во март оваа година, значи, ово истражување сега што го представуваме, скоро 49% сметаат дека овој договор е позитивен. Значи, за Македонија што гледаме тренд на покачување. Значи, се намалува, гледаме дека 30% само, 30% имале негативна оценка во ноември, сега имаме нешто помалку од 20%, што е 10%, што е навистина голема бројка за толку мал период. Едно прашање што го додадовме овој пат е кој во однос на економските односи помеѓу Македонија и Бугарија, кој верувате дека има поголема корист? Доминира одговорот, 59% сметаат дека и двете држави имаат подеднаква економска корист од помеѓу себе. Второ по процент е дека Бугарија има поголема корист во однос на економските, поголема економска корист во однос на Македонија. Само 6% сметаат дека Македонија има поголема економска корист во односите со Бугарија.